А, мислевте дека ќе ја заборавиме? Не, не, никако. За крајот чуваме сега. Да, рековме дека ќе проговориме за актуелните глупости, па секако нема да исклучиме сега легендарната изјава на министерката која, парафразирано, рече дека правиме план во случај на војна на НАТО со Русија да пратиме наши војници. Рече Славјанка и се прослави. Е, дека ве ние први како прле пред пуле мораме секогаш да се залетаме, а? Да, да, знам, знам јас дека имаме ние обврски кон НАТО-то, ама првите обврски се кон собствениот народ, нели? Зашто ако не, речено сторено, кажано возвратено. И тоа со безброј коментари по медиумите и социјалните мрежи од кои јас ќе издвојам само неколку кои беа духовити. Еве, например, едниот упатуваше да им јавиме на русите, телефонски или било како, да прифатат да војуваме само ден, бидејќи сите два хеликоптери што ги имаме не летаат во ноќни услови. Джентлменски, нели? И да ви кажам, среќа што тие, русите, се уште не успеале да не лоцираат на мапата, инаку би можели и тие своји авиони да ни пратат да не даде гост. Е, вториот рече, внимавајте со заканите, бидејќи може Путин да ни го прати воениот оркестар на Русија, кој е поброен од нашата армија. Е, и тоа да не даде Господ. Ке не отепаат само со лоша музика. Ако не сме веќе доволно отепани и отапени, бидејќи кај нас се слуша се и се што. Се и се што. И затоа вие, не слушајте се и се што. Туку секогаш слушајте си го срцето. Да. Освен ако келнерот не ви понуди добра пијачка. Е, тогаш за промена послушајте го келнерот.